Македонија е најтрагичниот дел од нашата историја, поетски порачува бугарскиот министер за одбрана Красимир Каракачанов. И понатаму цврсто стои на ставот дека Македонија била од стратешки интерес за Бугарија и по изборите во април ништо нема да се промени во политиката на Софија. Темата Македония е стратегическа за България, защото, както казваше бившият президент Стоянов, това е най-романтичната част, но и най-трагичната част, бих добавил аз, от българската история. Ние не можем да се съгласиме с това, което се случва в Република Северна Македония, и никакви избори не са причината. Каракачанов е категоричен дека Бугарија не ја затворила вратата на Македонија кон ЕУ, а дебатите и преговорите меѓу двете страни продолжуваат. Вели, имале морална одговорност кон бугарите кои живеат во Македонија. Там има хора, които и до ден днешен, въпреки всички превратности на времето, въпреки терора, който беше наложен след 44-та година в Титова Югославия, Титова Македония, все още има много хора, които наричат себе си българи. Ние нямаме ли ангажимента, поне моралния и исторически ангажимент към тези хора? Имаме. Каракачанов обвини дека во Македонија националниот идентитет се градел врз основа на кражба и негирање на бугарската историја. Вели дека не им пречело некој да сака да го гради својот идентитет, но не со омраза кон Бугарија. Средбите со нашиот претставник Бучковски ги опиша како колегијални и пријателски, но Бугарија нема намера да менува ништо од нејзините барања.